Да можат пациентите да добијат еден сеопфатен преглед, и интернистички, и ехо, и уролог ќе има да ги види, за да се договорат евентуално за следни чекори, ако има потреба, или пак за година дена да дојдат повторно на еден скрининг, на еден превентивен преглед, за да ја подигнеме свеста на јавноста кај мажите, пред се, кои што не сакаат да доаѓаат на прегледи воопшто, уште помалку кај уролог, меѓутоа тоа е единствен начин каде што ќе може да се прегледаат и да се спречи на време катастрофална последица по нивното здравје. Секој месец да биде како ноември, мажите да се свесни за своето здравје, поготово постарата популација, над 50 години би требало задолжително еднаш годишно да прават уролошки преглед, во кој што опфаќа ехо на уринарниот тракт и туморски маркери за простата. Тие што имаат фамилиарно оптеретување се препорачува да ги почнат прегледите од 45 години, па дури и порано. За жал има и такви случаи, доаѓаат многу задоцнето, ама за тоа веќе има други патеки, гајдлајнсот е друг кај тие пациенти, така да се покомплицирани за водење и кај некои дури и оперативниот третман не доаѓа во предвид.